Здраво Македонио, земјо за која се арчи таче. Режија ве молам да го пуштите видеото што говори што Македонија вели кога таче се арчи. Da me suje i kone, tatko ti, so tvojite sedum osum braćinja. Режија реков кога таче се арчи, а не кога таче е арчи. Ве молам, покажете малку внимание и почит за овој човек кој ден и ног не спие, само за наше добро се разбира и е запнат да донесеме самите одлука да се бугаризираме за наше добро. Да ја донесеме оваа одлука заради иднината на сегашните и идните генерации. Оваа одлука, Васко, е за граѓаните на државата. Оваа одлука е за обичниот граѓанин во државата. За оној граѓанин кој што станува секој утро оди на работа. Ова е за оние граѓани... Стоп! Ова е драматичен момент. Ајде да му дадеме малку драматика на оваа патетика. Режија, музика! Ова не е одлука за една мала група на луѓе, кои што и со Европска Унија и без Европска Унија живеат на висока нога, повисока и од некои земји членки на Европска Унија. Ова е за граѓанинот одлука. Ова одлука е за обичниот граѓанин во државата. За оној граѓанин кој што станува секој утро оди на работа. Ова е за оние граѓани кои што работат во медицинските центри во државата. Ова е за наставниците. Ова одлука за младите. Ова одлука за земјоделците. Ете така. Јас ваква саможртва и ваков непрегор, ваква борба за граѓаните не сум видел во својот живот. Дури и малку си поплакав, дури не гледавте. Како драматично звучи вака Ковачевски, признајте. Ајде сега да ни дообјасни Тачеслав уште еднаш поточно за што ја жртвува својата кариера и кои луѓе единствено ги има на ум и ден и ног за кои луѓе тој се бори, за кои луѓе се жртвува, за кои луѓе живее и умира. За обичниот граѓанин кој што си ја сака својата држава, кој што си ја сака иднината на своите деца да им биде во Европска Унија, тоа го заслужуваат граѓаните. Ова е одлука на највредниот, и ова е одлука за највредниот граѓанин на државата, за оној кој што со труд, со пот, со мака, со работа, ја гради државата веќе 32 години. Со труд, со пот, со мака и со работа. Највредниот граѓанин. Па да го најдеме овој највредниот граѓанин. Супер звучи. Еве ги предлозите. Внукот на Али Ахмети купи трговски центар среде Скопје. Фирмата на Дрин Ахмети, Тор Индустрис и албанската Певлаку ШПК ја преземаат со Равија. И ова е одлука за највредниот граѓанин. Па вреди бе човек да инсистира на уставни измени за да се наградат највредните меѓу нас. Вреди секоја жртва за да се овозможи со труд, со пот, со мака и со работа да напредуваат најдобрите. Младиот Дрин кој неодамна купи делот со Равија, истовремено е и кособственик на фирма со концесија за варовник. Неговиот брат Бесијан, кој порано бил и кособственик, лани во мај го вработиле во Министерството за економија, за да ги следи договорите за концесија за минерали. Фирмата на Дрин добила 5 тендери тешки 8 милиони денари. Премиерот немал поим за ова, оти не ги познавали двајцата. Ке го прашате Министерот за економија, бидејќи јас овие имења прв пат ги слушам. И доколку има било каков конфликт на интерес, тогаш треба да реагира антикорупцијската комисија. Нормално дека прв пат слуша. Тој ни за рам и смерко не знаеше дека постои, дури не го ставија на црна листа, не па за вака млади деца. Но чиста работа е за таче, ке си каже, вели, антикорупцијска да си провери и чао. Епа, еве, а сега и антикорупцијска.
Нукот на Али Ахмети не може да се провери од каде имал пари да ја купи соравија, оти законот за потекло на имот стои во фиоката на министерката Грковска. Првата антикорупционерка вели дека нема начин како би се испитал Дрин Ахмети, бидејќи не е избрано и именувано лице. На законот кој освен што е заглавен кај Грковска, сменети му биле и суштински членови. Делот каде што баравме секој граѓанин да има обврска да го пријави имотот и средствата со кои што е стекнат, тоа се е избришан. Што значи, според нас, се губи основната цел на постоење на тој закон. Ама премиере, не може антикорупцијска да реагира, бидејќи не може да го провери малиот Ахмети затоа што законот е заглавен кај министерката Грковска. Што? Прв пат слушате за министерката Грковска? Знаев. И нормално е. На толку труд да се внесат бугарите во устав, човек знае да заборави на се друго. Ако вие само останете посветен на нас, останете посветен да ја донесете одлуката. Оваа одлука е за обичниот граѓанин. За оној кој што со труд, со пот, со мака, со работа, ја гради државата. Се шири листата на роднини на политичари кои влегуваат во бизнисот со струја. Последен во низата е синот на лидерот на ДУИ, Али Ахмети. Тој веќе регистрирал фирма за производство на електрична енергија во Македонија. И ова е одлука за највредниот граѓанин. Изминативе месеци, собственици на енергетски компании станаа синот и братот на екс-премиерот Заев. Најмалото друштвото деца и роднини на политичари кои сакаат да произведуваат и тргуваат со електрична енергија е синот на Зоран Заев. Опасна и сериозна е конкуренцијата, повеќе опасна додуша. Кој е највредниот граѓанин за кој Ковачевски ногти ќе пушти, ама ќе ги внесе бре бугарите во уставот, бидејќи највредниот граѓанин тоа го заслужува. Еве уште кандидати. Ковачевски излезе од бизнисот со фотоволтаици, но неговата сопруга Елена Ковачевска влегува во бизнисот со производство на електрична енергија преку компанијата Сол Груп 5 до Скопје. Дали тоа само нејзин бизнис или може би ваш семеен бизнис? Тоа е нејзина инвестиција која што има направено со своји собствени средства. Ова не е одлука за една мала група на луѓе кои што и со Европска унија и без Европска унија живеат на висока нога, повисока и од некои земји членки на Европска унија. Ова е за граѓанинот одлука. Фирма на кумот на премиерот Димитар Ковачевски, додека тој бил на функција заменик министер за финансии, склучила договор со ЕВА на тежок 2 милиони евра, собственост на Горан Чопаунов, со кого Ковачевски подоцна ја основал фирмата Pixel. Освен милионскиот договор со ЕВА на компанијата Квазар, добивала и државни тендери. Тоа е компанијата на кумот на премиерот Ковачевски, Горан Паунов, кој периодов е актуелен во јавноста поради добиените исплати од Фондот за иновации и државна помош изминатите години токму за Pixel Group. За оној кој што со труд, со пот, со мака, со работа, ја гради државата. Со труд, со под, со мака и со кумство или брак со премиерот. Одиме понатаму со уште кандидати за титулата «Највредниот граѓанин», поради кој Таче Ковачевски се труди, работи и сонува по добра иднина. За оној кој што со труд, со под, со мака, со работа, ја гради државата. Едниот брат, прв вице-премиер, другиот трупа богатство. Додекартан Груби е прв заменик на Димитар Ковачевски. Ветон Груби станува собственик на атрактивен деловен објект од 127 квадратни метри во строгиот центар на Скопје, поточно на улица Македонија. Простор кој според цените на пазарот вреди меѓу 400 и 500 илјади евра. Со труд, со пот, со мака. Ете, да си знаете, бре, кои се највредните луѓе, кои се луѓето што го мотивираат Ковачевски да работи, да се жртвува, да се бори секојдневно, да ги внесе бугарите во уставот, бидејќи тој не носи одлука за елитите со нивните милиони, туку за обичниот граѓанин кој со труд, со мака, со пот ја гради државата. Во делот фирмите собственост има и братот на Дрин, Бесијан Ахмети, како и нивниот брат Учет, а воедно и син на лидерот на ДУИ, Шкумбин Ахмети, кој пак самиот го поседува друштвото архитекта с проект студио, кој како правно лице ја има основано енергетската компанија Теас Енерджи. Очигледно е дека на семејството Ахмети нагло им тргнало со бизнисите по 2017 година. Со труд, со пот, со мака. Но предприемништвото и бизнис способностите на роднините на Али Ахмети не завршува тука. Покрај многобројните тендери кои завршија во компанији кои важат за блиски до ДУИ, според Бирото за јавни набавки, само Еверест ДЖД има добиено тендери тешки 130 000 евра, односно 8 милиони денари, а имала пријавено само еден вработен. За јавноста е непознато како овој еден вработен
Успева да ископува минерали, да се занимава со градежништво, а истовремено и да зима огромни суми од парите на граѓаните преку тендери. Со труд, со пот, со мака. Шокирано трудот и маката на фамилиите на своите шефови колеги или коалициони партнери се чини дека е и министерот Бујар Османи, кој за разлика од Ковачевски, кој за прв пат слушна за новите газди на Соравија, Бујар Османи слушнал дека постојат, но немал информација бре дека ја купиле Соравија, а и од кај да знае? Османи пак, чиј партиски лидер е Чичко Надрин, вели дека се познаваат, ама не знае за купувањето оти бил во странство. Не, немам информација, јас го знам човекот од сосема друга линија, знам дека е предприемач, меѓутоа за ова наистина немам информација. Нема информација за нив, но има информација дека треба подитно да го смениме уставот за да влезат бугарите и конечно на земјава да и тргне. Затоа и Бујар сака да се донесе оваа одлука за обичните граѓани, за невредните, за оние кои се борат со труд, со пот и со мака. 100% за тоа е и Арбен Таравари. Оваа одлука е за обичниот граѓанин во државата. За оној граѓанин кој што станува секој утро оди на работа. Пратеникот на Дуј Исмаил Јаховски му ја продал куќата на лидерот на Алијанса и градоначалник на Гостивар Таравари во Скопско Тафталиџе за само 500 евра по квадрат. Зошто куќа од 260 квадрати со уште 100 метри квадратни двор се продала за само 150 000 евра, Таравари денеска не одговори. Во изјави за други медиуми рекол дека куќата имала многу за реновирање. Со труд, со пот, со мака. Со труд, со пот и со мака ќе реновираш, но треба и малку среќа за да начекаш толку ефтина куќа во Тафталиџе да ти ја продаде новиот коалиционен партнер, каква среќа, пред да влезеш во коалиција со него за промена на уставот и внес на бугарите во уставот. А кога ќе го фатиме Тачева каво тесно, каде што току што му пропадна едно драматично излагање, би рекол, бидејќи реалноста сведочи нешто друго, дека интересот на криминалните елити, интересот на владата, пардон, не е исто интересот на обичниот човек, на граѓаните, е тогаш Тачо од нервоза започнува да јаде. Што јаде? Семки? Ставиш Македонија во зависност, значи, по диктат на туѓа држава. И тоа на две, на два пати. И 2018 и сега. А што пред Семки Грицката у моментов, сончо гледат, да не ве деконцентрирам. Сакам да ми се извини, значи да ја помечам цела мора. Добро де, добро грицкал ногти. Навредливо е да се каже дека јаде семки од сончоглед. Не го врегајте така, инаку ќе ја повлече цела влада. И ќе си замине во Америка, но не пред да ја донесе одлуката за обичниот граѓанин, за доброто на сите нас, бидејќи таков е тој, се жртвува за нас. И ваква влада води. Дуј е демократска компанија, во Дуј се гласа, се дебатира. Дуј е демократска компанија. Секоја компанија во државата, ние сме демократска компанија. Има држава, демократска држава во која што веројатно се повикав на министерот Бектеши. Дуј е демократска компанија. Ние сме демократска компанија. Како до сега? Како до сега? Компанија, месоборанија, е песната на народот, а компанија, струја, соравија, е песната за владата која се жртвува, бре, за тој народ да има да јаде и месо, и боранија, богами, додека тие си ги товарат своите милиони. Затоа сакаат бугари во уставот, за да продолжи напредокот и развојот на оваа ситуација. А таму некаде пред уставот ги чека Бекир од Лабуништа, кој има сериозен проблем како бугарско малцинство во Македонија. А од какво имате нужда од българска страна? Да се вложи во бизнес, во хотелерство, ресторани, да имаме повеќе комуникации. Като цели Охрид, Струга, например, нема ни еден български хотел. Значи нема никаква ознака, ништо нема. Нема вложување од българска страна в капитал во Македонија. Значи, когато работите, Охрид е ипак голем туристички град. Има на всички држави повеќе хотели. Ми е тоа можност.
бизнисмените во Болгарија треба да може да си вложат, да си скупат, да си имаме, например, хотел за Болгарија, хотел Софија, како... Това е, тие можности ги немаме. Пве, какви сте, еден хотел посебен за Бугари, најспециален хотел во Охрид да се немало. Па веднаш да го внесете во Уставот и Бекир, и хотелот за Бугари што ќе се гради, и не го внесете го во Уставот. Па Бекир, бре, тој е човек кој што со труд, со мака, со пот, со крв, со се ја почитува оваа земја, ја сака и се труди за неа. Нормално, како што вели таче, со труд, пот и со мака. А дури и великодушно ја нарекува Бугарска земја, како во едно интервју од неодамно, од толкава голема љубов кон Македонија и од почит кон сите нас. Ете така, само Бекир да влезе во Уставот за да продолжи успешната работа на владата и Европската Унија не чека со отворени раце. А откако ги проверивме правата на помалите етнички заедници во Македонија, одиме малку на правата на македонците во соседството. Вечерва ќе погледнете ексклузивен материјал од наша репортажа во Косово, во регионот Гора, каде што живеат македонци. Ќе биде многу интересно. Започнуваме веднаш. Вечерното шоу саботно издание продолжува со разговорот во студио. Разговорот во студио е посветен на, нели, нормално централната тема вечерва, но важното е дека централната тема се македонците, односно горанците кои што живеат во Косово, луѓето кои што знаат да кажат и дека се нашинци, голем дел од нив имаат македонски пасоши, но во последно време се мета и на пропагандите од нашиот исток, исти онакви пропаганди какви што имаме и тука. Само нова група која што се наоѓа меѓу три држави, Македонија, Косово и Албанија, нашиве источни соседи се посебно фокусирани и тоа е предмет на наша анализа вечерва, но и првенствено впечатоците што екипата на вечерното шоу ги имаше при посетата таму. Ќе погледнете ексклузивна видеорепортажа, неколку разговори што ги снимивме на лице место во неколку населени места и ќе се обидам уште еднаш тие силни впечатоци што ги имам таму, обидувајќи се да ја разберам нивната ситуација, да ви ја пренесам на сите вас, а тоа таму... Имав прилика да го направам, меѓу другото и благодарение на мојот вечерашен гостин, претседателот на Сојузот на македонци со исламска религија, Смир, господин Исмаил Бојда. Добро вечер, добро дојде, Исмаил. Добро вечер, добро ве најдов. Ние вчера малце патувавме на една мала научна екскурзија. Посетивме неколку места, а идејата за тоа се роди, искрен да бидам, откако погледнав една репортажа на бугарската телевизија Нова, или претходно беше Илијана Јотова, подпредседателката на Бугарија на Косово, зборуваше за 15.000 бугари на Косово, или бараат бугари во Голобардо, одат во Мала Преспа и така. Одамна ја тераат тие таа операција, но сега некако има впечаток дека добива на сила и чим добија и медиумска подкрепа, медиумски се активираше и Алфа, односно нашата специјална екипа за косовските работи, која што ја сочинуваме, јас, ти и уште неколку лица што ќе ги држиме сега во тајност. Прво кажи ми, дали си ти задоволен од нас како гости од оно што го направивме вчера? Мислам дека не да сум задоволен, него презадоволен, затоа што пак се изрази желба за ова население да се проговори отворено кои се техничките можности и кои се техничките неможности, што ви кажаме ние, не сакајќи нешто да се направи во однос на ова население кое живее на падините на Шар планина и на западот и на источниот дел. Затоа сум со ова, да речеме, мала експедиција задоволен за да разбере народов кој народ живее таму. Јас чуфи од тебе, чуфи од други луѓе, сватив и на лице место дека нашинците, македонците, кои што живеат во тој дел на Косово, со право не веруваат никому. Односно, не само географски, тоест, поради тоа што географски се на таква локација. Има ли историја каква што има ли? Ти ке ми раскажеш малку подосна повеќе за тоа. Луѓето едноставно како да нашле за солниште во тој идентитет, според географијата, според топонимите на областа која што ја населуваат,
ќе ми кажеш името Горанци, од каде дошло, но бивајки заборавени од Македонија, земја од која што со која што имале релација и однос, половина од нив побарале македонски пасоши и ги добиле своевремено. Но последниве 6-7 години, може би и повеќе, Македонија ги заборавил. Многу ќе се радувам ако вакви иницијативи како нашата се само вовет во еден реобновен интерес на Македонија за своите луѓе, бидејќи јас таму видов исти луѓе како мене, како тебе, како сите други луѓе во ова студио. Јас таму видов дека ние сме ист народ и зборувам исти јазик. Но, би те замолил на почетокот, сега студискиот дел од емисијата да го започнеме со тоа што ќе се подсетиме на тој таа репортажа на бугарската телевизија Нова. Таа беше од некои 15 минути. Јас се обидов да го излечам најинтересното и најподатливото во некои 6-6,5 минути, за да сите стекнат впечаток за што зборуваме. Погледнете како нашите со договор добри соседи, пријатели и соработници настапуваат во Косово од медиумски аспект. Темата на Нова с Стојан Нешев. Те живеат високо в планината. Говорят древен български диалект и понякога се питат чии са. Ще ви разкажем за българите в Косово. Те обитават земи буквално на километри от Северна Македония, където други българи вече са жертви на заплахи и нападения. Причината, смята се, е българското им самосъзнание. Малцинството в Косово дори не е официално признато, въпреки че такива стъпки са правени още от 2018 година. Част от хората там се наричат горани, други – бушняци, но техните роднини са българи и живеят от другата страна на планината, а пътят на децата от тези райони на Косово все по-често води към България. Сърби не сме сигурни и албанци не сме сигурни. Езика, който говорят, е древен диалект на български. Казва, че е най-възрастният българин в село Горно Любине. Село в Южно Косово, заобиколено от Шар планина. Аз се казвам Аба Садеми. Роден съм тука в тази село. Този село се казва Горне Любине, община Призрен, държава е Косово. Аз мислам, че сме българи. Ама ако некој каже че сме българи, че мисли да нашата вера е христијани. Не. И у Бугарска има българи кои се чувстват како българи, ама вера им е ислам. Горе-долу те са околу 19 села в община Драгаш, която е гора. И около Призрен са 16 села, а около Штръпце има 10 села. Те са тук от много векове, даже в един от районите Раховец, който е винарски район, да се каже, че този е българин, означава, че е човек много работлив и много способен. В село Драйчичи. Там срещаме Кадира. Кани ни в дома си. Иска да ни разкаже за живота си преди. Успяваме да се разберем на езика, който всеки от нас, българите, говори. Се имало стока, се работало, све и боле много се живе. А сега ништа не се работа и никако не се живи. Живиш од дана за сутра. Не можеш да живиш, перспектива дале да отвориш. Знаете то, народ бега, тражи боли живот. Телефон! Ей, мичи се, ти ќе ми даваш телефон. Нати! Веќе нати телефон. Айде, не се прајжи. Обажда се сина ти, който я предупреждава да не говори за политика пред телевизията. Кажи, че сме от България. Е, зардошли из Бугарска, па... Айде, чиде, чути, не се палави. Чут! Е, ви скочили, чути, па и ти. В центъра на друго село обаче, местните ни разказват кои са нашенците в Косово. Само нашенци. Нашенци. Знаеш што са нашенци? Што? Нашенци. Кво означава това? А, сви едни люди исти. Сви людите са исти. Нема албанци, нема срби, нема само ми, како мусульмани. А от кога живеете? Тук има ли, какво казва историята, от векове? Овде сме ми е стално. Защото
политичарите. Овде е веко. И какъв език на говорите? Език ми мешамо и сръбски, и македонски. Що ви донев кафе, он има две деца в България мучат. Е, браво. Му учат школа. След това ще се върнат ли тук или ще се върнат ли? Има, може от, от, от селото, може да има 10 деца, ще видят. Как и 10? Виж. 50 деца. Език ми мешамо и сръбски, и македонски. Разбира се, той е умешан с думи от сръбски, от босняшки. Език ми мешамо и сръбски, и македонски. Признак за това, че езика, който говорят, е близък до нашия книжовен език в България, е бързата им интеграция, когато дойдат да учат висше образование тук по ПМС 103 на нашата държава. Език ми мешамо и сръбски, и македонски. И македонски. И македонски. В джамията в село Горно Любине срещаме Асан Османи. Казва, че е бушняк. Споделя, че не се чувства българин, макар и да използва български думи. Учил е сърбо-хърватски. Нямам я така съзнание. Нямам съзнание и не се усещам като българин. Вероятно други помаци или бушняци приели исляма, декларират, че са българи, за да придобият права. Тоест да се възползват от паспорт и лесно да преминават границите като граждани на Европейския съюз. Република Косово беше в рамките на Югославия. Оттам произлизат някои културни феномени и процеси сред българите, а именно, че част от тях започват да наричат езика си бушняшки. Език ми мешамо и сръбски, и македонски. Част от тях наричат себе си бушняци, особено тези българи в Жупа. И македонски, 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 македонски. Сега предстои да видим докъде ще стигнат властите в Прищина и ще признаят ли българско малцинство в Косово. Едно поне е сигурно. Българите в Косово масово не могат да докажат с документ български произход. Но и са категорични, че никой не ги отхвърля, преследва или напада заради българското им съзнание. За разлика от нашенците в Северна Македония, които по официални данни са 3500, а по неофициални над 120 000. Там въпросът с признаването на българско малцинство все още стои отворен. Еве го погледнахме ова травматично видео во продукција на Нова БГ. Ке ти кажам на сленговски, пиарджиски, политички пиар јазик, ова репортажа се вика пита гомнарка. Зошто? Тоа е која ќе се обидиш, зборувајки заедно, да протнеш нешто друго од позади. Односно, ова репортажа и ова цела операција ја прават. Затоа и ја кажав питата по име и по презиме, бидејќи добро сликува. Целта овдека е Македонија. Не е гора. Целта е Македонија, не е Голобрдо. Целта е Македонија, не е Мала Преспа. И така и завршува репортажата на крај, вика, тука се признати, за разлика во Македонија, каде што овие 3500 не се признати, не се 3500, туку се 120 000. Но, затоа, потоа, уз муабетот. Што тебе, вака, најново ти остави впечаток од репортажава на новинарите од Бугарија? Па, мислам, мене најголема впечаток ме остави стариот, кој му рече јазикот, вика, е тој што е, или македонски, или нашински јазик. Тоа секаде го говорат во гора, нивниот говор. Јас се сеќавам на еден настан кој беше, сега би ја спомнал, Тања Мангалакова, низ гора. Поранешната дописничка на Аеден. Да, така. Да, дописничка на Аеден. И таа од владата на Република Бугарија беше испратена да ги бара бугарите во гора и во Албанија, во албанскиот дел. Но, седнавме разговорот да го водиме во мојата куќа во село и таа сама призна дека, слушај, Бојда, ние сме испратени да ги бараме българите позади Македонија, за да можеме Македонија да, што викаме, капитулираме со овие настани што сега се случуваат на политичка сцена со македонците. Тоа е таа пита. Да, меѓутоа, ја не им наоѓам мана на нив. Ем наоѓам мана на самите нас себе си, затоа што
Република Македонија никогаш немаше влада која би могла да излезе во пресрет на своето население надвор од Република Македонија. Ние имавме сосветскиот македонски конгрес одено и во Бугарија, кај помаците, и во Грција, и во Албанија, и секаде. И таму не најдовме бугари, туку најдовме македонци. И тие македонци дури основаа своји здруженија, за да може оваа сега ненародна власт да ги поништи сите македонци. Да се откаже од нив. Да се откаже, односно, едните во Грција ги даде така по вода, ги пушти по Егеот. Втори во Бугарија сака воопшто да ги избрише за тоа што им сметаат во добрососедските односи и или намерите на... Суштинска пречка се за бугарските теории, бидејќи, нели, ако признаат дека постојат македонци, пропаѓа се... И па сега, во тоа е и проблемот. И во Гора се вчерашо бевме во посета на Гора, поготово во Призденската Жупа. Во Призденска Жупа преовладува повеќе српскиот јазик, затоа што 50-ти на години се школувале на мајчин српски јазик, и второ населението, машкото население, одело на печалба највише во Босна. И оттаму носело по нешто, дали е бошнячки, дали е српски, воведено во јазикот. Битно е дека ова население, кога ќе опрашаш на свој јазик, на мајчин, ќе ти одговори, да, па ти си наш. Па, јас не сум ваш, вие дали сте наши? Па, ние сме ваши. Кој ќе проговори било кој стар човек. Младите веќе почнуваат да бегаат од собствените огништа, од економски, од политички и од било каков прогон во сите делови. Поготово што ние 2002 година во февруар месец почнавме да го применуваме членот 11, кој беше од 93-та година ставено законот за државјанство, за законот за граѓански права, односно државјанство на Република Македонија, како може да се стекне. И таму во членот 11 беше, може да се стекне со државјанство, ако е по потекло македонец. И тоа траеше од февруар месец некаде до 15 септември 2002 година, кога се смени власта. И штом се смени власта, прекина за издавање на државјанство на македонци по потекло. Ваму кај шо бевме ние во овој дел во Гора, некаде имаме околу 3000 листа, односно 3000 барања, фамилиарни групи, ако ги рачунаме по 4, тоа се некаде 12.000 македонци кои изјавија дека се македонци по потекло и дека мајшиниот јазик им е македонски. Дека, што да... да предложам нешто? Повели. Да го пуштиме ние нашиот материјал. Ајд, пуштите. Па после да откако ќе нели стекнат поголем впечаток и гледачите за што зборуваме, ќе го коментираме, но претходно само една работа ќе те замолам. Да објасниме каде ние вчера бевме. Ние вчера бевме прво во Речане, во Обштина Призренска Жупа, понатаму во Обштина Драгаш, бевме во самиот град Драгаш и најнакрај во последното село, најдалечното во таа, од каде што потекнуваш и ти, и 500 домакинства во Скопје, селото Брод. Само една работа ќе те замолам, историски да ми објасниш кога оваа територија припаднала ова конкретно во Кралевина Југославија или... Јас не би се служил така да речем во Кралевина на Југославија, меѓутоа највише би ја изразила на вистината што е дека Србија 48 година со еднострана одлука го анексира овој дел, односно Шарскиот дел, со повлекување на границата на Свети Отец Прохор Пшински манастирот, па навака се до Качаничкиот дел кај Шве и Шар планина цела земена во недрите на Србија. Образованието е наметнато, иако околу 48-49 година во Собранието на Република Македонија, тогашна Народна Република Македонија, има барање донесено од 3000 потписа за образование на македонски јазик и
може да го замолам, ако сака, господинот Лјупчо Георгиевски, пошто го има документот кај него, кога дошле во собранието на Македонија кај Видоја Смилевски Бато, со едно единствено барање за образование на македонски јазик. И тогаш, во интерес на братство... Зборуваме во ексјуз, значи, во ексјуз. Македонците од гора побарале да им да се образуваат на македонски јазик во гора. Меѓутоа, тогаш, дали од политички, дали од, не знам, било каков начин, дали од тоа што луѓето беа религиозно муслимани, не им се веруваше дека тоа е нивно начелно национално осознавање, односно национално постоење на македонците во тој дел. И тогаш, тие луѓе и по име и презиме на тоа барањето ги има носителите, и подписи од 3000, не им беше одобрено, никако не беше ни кажано, не беше избаден документот на Виделина, за да може на да овие луѓе да им се одобри, дебата, да им се одобрат правата во тогашна Југославија. И тогаш беше наметнато образование на српски јазик. Јас се до мојата шеста година, да речеме, не знаев дека постои друг јазик, сем овој што го зборим сега со својата мајка. Меѓутоа, кога дојдов во школа, разбрав дека учителите беа дојдени од Јужна Србија, од некотишкиот дел, било кој од... И тие ме прашаа, како си джаче, прваши? Јас, ние джак, вреќа, викав ме некако. И бега и викам, што да правам, дојдем да ја прашам мајка ми, што е ова? Е, тоа е српски јазик. Тек тогаш разбрав дека ние сме биле Срби, фактички. Тоа ви учаа на школа? Тоа не учаа на школа српски јазик. И затоа, поубаво да ја погледнеме репортажата сега, што би објаснили луѓето и сами нека просудат луѓето. Абсолютно. Не може да криеме. Јас викам една работа. Минаре во вреќа муслимански не се крие. Мора еднаш да излезе вистината на Виделина. Не ја кажувам јас поради фактот дека овде живеам во Македонија, туку поради фактот дека таму ми е Македонија. Многу добро кажано, многу си во право, исто како и Блаже Коневски кој рекол дека јазикот е нашата единствена вистинска татковина. Вистината е. Ова што ќе погледнат сега сите, ќе ги увери само во мудрите зборови на премудриот Коневски, бидејќи во репортажата, јас никому не инсистирав никако да ми се декларира, јас имав максимална почит за тешката судбина на тие луѓе таму и историски, а и во моментов тешкиот живот кој што го живеат, но работите мислам дека ќе бидат доволно јасни за сите кои што ќе го погледнат следниот материјал. Следи ексклузивната репортажа која што колоквијално си ја нарековме Нашинците Македонците, снимена вчера од екипата на Алфа на вечерното шоу во областа Гора во Косово. Уживајте. Патот до вистината за луѓето кои изгледаат и говорат исто како нас, македонците. Луѓето од кои половина и се декларирале како македонци, ни започна од речане Призренска Жупа. Мало јубаво село низ кое тече бучната река, која не може да го покрие прекрасниот македонски говор, кој го слушате кога ќе се движите по улиците на ова место. Таму се сретнавме со Мело, човек кој бивајќи образован на српско-хрватски јазик, пред камерата, покомотно се чувствуваше ако зборува на овој јазик, иако и пред и после интервјуто имав чувство како да сум некаде во Мијачијата или Реканскиот крај, кога го слушав како раскажува за животот во Речане. Колку сме ние слични, колку сме различни по начинот на живење, по проблемите што ги имаме, по работите што си ги сакаме и почитуваме едни кај други? Па мислам да ова е сличност изузетно велика. Многе ствари, почнемо прво од свадбе, начин живљења, обходжења, на крај крајава и језик е прилично, да кажем, зборење, онако, поприлично дојде, рецимо, некој из Македонија, он може сасвим нормално да збори македонски. Ми ја зборимо онај наш локални, нашински език. Да, нашински и српско-хрватски. И српско-хрватски, нормално службени.
bar mi koji smo onda stari, to je za nas bilo nešto službeno. I... Generalno, dobro, ovo je Balkan i na Balkanoci imame nije svoji balkanski prikazni i politiki. Во последно време гледав и некои репортажи на новински екипи од Бугарија, дојда во Горанскиот крај, да разговараат со некои луѓе што се чувствуваат како бугари и така натака. Јас сметам дека е тоа дел од една нивна политика за маркирање на терен. Тоа е моје доживување. Кажи ми, ги има ли во овој крај пример на младите да им нудат некакви поволности за да ги придобијат? Не можемо ми да размишлямо онда кад се сломи тањир. Мораме да размишлямо да се тањир не сломи. Сад, дали некој тако каже да са бугари или не, чињеница е да велики број са ових простора студира у Бугарска. Им нудат стипендии? Да, бугарски стипендии. Значи, они имају плачено оно најнужно да живи, да ради, да спава. Значи, многу ефтин сад, не причам ја оно затоа што ја очу, ја зато кажам што фактичка состојба. Тоа се едноставно чињеница. Да, да. Да многу деца од овде тамо некој се врати, некој остана, ради и готово. Ја зборим фактичка состојба. Каква е ситуација да стварно има тамо деца кои студира, овде долазели из Бугарска нормално да их дукуј мало језик и тако дали. Нити ја сам измислио топлу воду, нити шта друго. Али ради се о томе да е тоа чињеница. Дали се некому свиѓа или не? Македонија има специфичен проблем со Бугарија, следиш веројатно. Знаеш, во однос на преговорите за Европска унија, запнати ни се да не убедат дека сите ние сме биле бугари, во рамки на таа своја политика тие движат, идат и во Мала Преспа во Албанија, се мотаат и тука, тоа е национална политика, но тоа е ставање граници. И мене бидејќи ми пречи тоа поставување граница, сега да дојдеш ти и да плаќаш да делиш пасош и да даваш стипендии, не знам што да правиш со едно население затоа што ти имаш таква твоја политика. Затоа решив јас Алфа телевизија вечерното шоу да тргнеме на една обиколка низ овој крај, да видам дали оде на вистина има совекови бугари како што тврдат колегите од Бугарија или ова е еден питом, фин, убав, мирен народ кој што не сака граници, напротив сака да ги нема границите. Па ја преби реков да е мирен, питан и вредан народ јесе, а друго не треба више никој да се брине гдje ќе бинемо. Ја рачунам како кренела ова ситуација тренутно. Сви ќе бинемо заедно у Европа и фактички како можемо тамо да сараѓуваме со оном из Алжира и оно ово комши да се поштуваме. А овде меѓусобно да се не поштуваме. Има една стара израка овде у наш крај. Джаба вика што, тој од моја мајка сум чул, джаба вика што си добро с цело село ако не си добро с комшија. Не знам што да кажам, тоа ми останало овако у памет. Одлично, одлично, одлично. И да забележам за крај нашинскиот диалект, јазикот кој што го зборува, да, ме подсеќа на мијачкиот говор од Македонија. Па веројатно има слични села лабуниште и ово остало каде живе Торбеш, они се декларираа како тако. И нас у некоја рука не вика така, некои бошњаци, некој никоме не доказувам, а пред свега нас е да бинемо добри луѓи. Тоа што велим, забат е да бинеш добро с цело село, ако не си добро с комшија, не тичи ни работа. Да си ми жив и здрав, ти благодарам многу. Благодарам за Македонија, за Скопје посебно. На крајот на разговорот, Мело и не почести со неговиот мајчин јазик и мудрите зборови кои ги чул уште како дете од неговата мајка. Од Речане се упативме во Драгаш, административниот центар во регионот и местото во кое во петок е пазарен ден. Па токму таму на градскиот пазар се сретнавме и со Мустафа, мајстор за народни носии, кој забележува дека иако сите сакале да ги присвојат, тие знаат што се и кои се. И уште поважно дека говорат најстар јазик на Балканот. Слушнете како звучи овој јазик. Тука сме на пазарот во Драгаш. Денес дојдовме кај господин Мустафа. Вие продавате овдека народни ношни. Да. Од гора продаваме народни ношни. Од сите села што овде што живеат горанци наши и правиме за свадби, за веселја, за тие, за невести. Сега е сезона на свадби. Сега е сезона.
Они поручуват, каде идат на таму, каде се удаваат, каде се взимаат и поручуват. Младите се држат до традицијата? Младите се држат, да. Младите се држат до традицијата. Иако се дадат побели света? Да, по свугде се, и во Америка, да се они ношната га одржаваат још. Има ли за некои сватби во Македонија што ви нарачуваат од тука? Како не, има у Македонија што живуат нашите овде, што се што имаат куќе, што имају. И од таму они овде доаѓаат, некои прават сватби и узимаат овие ношни. Вие доаѓате ли во Македонија по бизнис или? О, не, имам таму и сестра, имам фамилија, имам 100 души најмалку во Скопје, во Штип, имам во фамилија во Тетово, во свугде имамо, јер ми исклучиво од Брод највише ги има во Македонија. Јас сум воодушевен од тоа, го слушам истиот диалект како во Мијачијата, како, значи, буквално на истиот диалект се зборува и овде, кај мојот заклучок е дека ние сме еден народ, без оглед како... Па по зборувањето така сме, по зборувањето така, само ето што ние сме муслимани, разбираш, а иначе не... Тоа нема никаква врска. Па не би требало ни... О, да, има, не би... Гледав некои репортажи од земји од соседството, имаш и некои бугарски телевизиски екипи. Имале овде, па сите сакаа да не присвајат. Дошле бугарите и кај вас? Па биле и бугарите, тражат, и бугарите... Што нудат вака? Пасоши, стипендии за деца? Па нудат, Бога ми, има и стипендии доста даваат за школување. Имаат и пасоши, порано даваш во преска, а сега не знам колко му тоа е тие. Има ги, забележувам, последно време се ангажирани, али и тие тврда дека тука во горанскиот дел живеат бугари, ние дојдовме да се увериме дека тоа не е така. Да, па не е така, они сите не присвајаат, али сега... Ние седиме на своето, што сме тие сме. Не можеме да бидеме ни едно, ни друго, ни трето. Ние сме тие што сме. Е, сеја работа на што не носи на свугде тие. Да, нормално. Нешто да. Е нормално. Па најстар јазик ми го имаме. Стари словенски јазик, само ми сме го сачували. Јер ми не сме имали прилика да го менјаме. Да. Јер ми тука сме живеле и народот живеел тука. Овој јазик со векови. Го говорим овој јазик. И ако некој би ви рекол дека во 45-та комунистите го измислили овој јазик, што би му кажале? Па не може да го измислат, ми тоа е се, ми имаме доста речи што сме поземале од Македонија, од Србија, пошто народот таму живеел. Имаме многу речи што сме вземале од друга страна. Зашто због живеење на печалбите, јер сите наши се печалбари и затоа така испаднало да некој е зборува и да сме ги промениле ние. Да си ми жив и здрав и ти благодарам на муабетот. Фала и тебе. Еден народ сме, само што ние сме муслимани, вели Мустафа, изложувајќи го веројатно најголемиот проблем кога се овие македонци во прашање, односно религиската поделба, која често преминувала и во етничка, или најчесто кај горанците, како географска, заштитувајќи се себе си, преку идентитетот на територијата на која останале, меѓу три други држави и уште неколку кои сакаат да ги присвојат. А тие, најлесно, се разбираат со нас. На пазарот во Драгаш влеговме и во ова едно интересно местенце. Овде имаме сирење. Шарско сирење, бродско шарско. Бродско шарско сирене. А ова што е? Исто е шарско сирене во погача. Овие се спрема, се пакује во канти со саламур. Човек и да дошол најаден тука, веднаш ке му се отвори апетит. Од кога го работите вие ова? Традиција на село Брод е од 100 години и повеќе. Ја како знаем, многу генерации знаем, од 100 години повеќе се спрема традиција на шарско сирене од село Брод. Вие од Брод доаѓате секој петок на пазарот во Драгаш? Петок овде во Драгаш, да. Секој петок во Драгаш. Ви ги бараат ли производите кане, Македонија, на пример, долу? Сте пробали ли да... Не, кане, наши луѓе што са во Македонија го бараат. Зема? Да, земаат наши луѓе. Селяните. Целта на нашава посета сега е да го доближиме животот кој што го живеете тука на публиката, да, во Македонија и да знаат, ако сакаат убаво сиренце, да си дојдат во Драгаш тука кај вас. Захвала му напред за реклама. Нема никаков проблем. Задоволни ли сте од пазарот генерално?
Бога ми ова година не сме баш задоволни, али се надаваме да ќе биде поубаво. Со иселувањето е страшен проблем. Иселувањето со кризата, економија, ситуацијата не е баш. Ви се поскапи... За поскапе не кажем, народот нема паре. Колку што е убаво на Косово, во гора да се слуша на секаде на шинскиот македонски јазик, толку се тажни приказните раскажани на нашиот јазик за состојбата на луѓето и за причините поради кои се честа мета на пропагандите на околните држави, во конкретниот случај и се почесто на бугарската држава. Бидејќи кога родителот нема пари ни за основни работи, ќе се обиде на децата да им купи барем еден пасош за да преживеат. А кога и пасошот, кој се продава како и сирењето, носиите, пиперките и патлиџаните на пазарот во Драгаш, кога и тој пасош ќе биде прескап и недостапен, тогаш луѓето се уште поочајни. Дојдовме денеска на пазар тука и вие сте за пазар дојдени? За пазар сме. Секој петок? Редко, не сме секој петок, немаме, толку имаме. Јен петок идеме, јен два не идеме, немаме толку пара, многу сме фукари. Кај живеите? Во Горни Крштец. Во општина Драгаш, Горни Крштец. Децата тука ли се или по свет? Деца тука, ту, кучи ми се, деца нигде не ми радит, сама сум, муж ми умрео. Болен бив, и јас сум болесна, ето така. За паралак. И немаме од чеке да живиме, од тина социјала, од овде не ми дава општина Драгаш, ништо не ми дава. Е, што да радим? Ами кажете, сама сум болесна. Децата чаре гледаат тука ли ќе останат или? Завршиле школа. Планираат тука или да фатат некаде по светот? Не знам да те мамим, немаме тие тие. Не сте планирали уште? Услови немаме ја да ги исполним тие желе деца ке што сака да одат. Треба пашоши, треба све, али пара нема. Што да радим? Ето, што да кажам другу, да има негде деца дали да ми идете, то пашоши бугарски ваѓа е, па нам никако таки не ни доиѓа. Далеко сме многу, многу треба да даваш пара и тако. За пасош бугарски пара да даваш? Многу се дава пара, не скупе се пашоши, али... Не. По колку пари бараат од прилика? Пара можда 5000 евра, па да ти го дадете одма тој пашош. Што значи одма, за месец-два ги вадат? То тачно, толку. За месец, два месеца, толку. А тоа од селото има луѓе што посредуваат или некои доаѓа? Јок далеко они биле, јам путо село наше били, текра не долазиле. А дошли од Бугарија и нудат пасоши за 5000 евра? Јес, од Бугарија доиѓале, али... Али што викате и за да го земиш пасош, многу пари ти требаат? Многу требаат пари за тој пашош. А иста шема така за, нели го земаш пасошот за да работиш во Европа? Е, да работаја децу во Европа, за тоа. За мене више касно е. Ја не можам, ја више мајка сум. Добро здраве ви посакувам и да се видиме за убаво. Слава и вам. За мајката е доцна, но за децата не. За нив пасошот, понуден и продаван од Бугарија, не означува никаков национален или етнички документ, туку виза, спас за бегство од бедата и сиромаштијата во која ни на пазар не може да одиш секој ден, туку на 2-3 дена. Таа се надева дека децата ќе живеат подобро од неа, некаде далеку од гора. Тука населението по селата е претежно возрасно. Децата се по странство, пензионерите седат и го живеат животот мирно и спокојно. Во селото Брод, кај селската чешма, скршивме лав муабет со уште еден човек со кој совршено се разбираме. Јас сум застанал ја. Младите не се тука. Не, соки што млад. Каде? Во странство. Западна Европа? Еден е во Луксембург, другиот е во Немачко и така. А тебе најботи овде? Мене сега ми бај, сум пензионер. Уба природа, илјада... И мало, и сум ја и дембел мало. Не сум тако, реки, голем радник. 1200-300 метри овдека воздухот, температура, убајна, природа... Убајна, само таќа, али вчера и денеска не се загрел. Претходно ладно? На вакше мора на вече да напариш порет, ако не готов си. Пројќ нема, пројќ тешка. Вчера лето било, вчера и денеска сонце нема. Мака, имаш со притисокот со нешто вака? Има мало притисок. И... На промена на време, затоа прашувам. Да, кане, некога ме боли глава, али пием апчиња. Само апчиња? И крпим апчиња. По некој ракивче? Ракивче не пием, кога бек помлад сега, да. Не може сега. Да пием, ми се врти многу сонце, да ми удара во глава, ако ќе пигнем ракија. Не знам дома да исправим. Македонија си бил скоро? Сам идев ја во Гостивар, јаганца кој сум продавал, Попоа Жапка, мене ми бил район. Да? Тука ќе мери во јаганца на Сакип и ќе идеме после во Гостивар по пари. И сум идев во Гостивар, тето,
по Божи. На времето, кога ги имаше уште? На времето, за Скопје, ако си имали работа, некоја, чидеме наше има тамо, али ја со стока сум бил. Дали во Македонија си се осекал како дома, како јас тука што се осекал? Нема шо, ја, ние сме имали Чифлик, дедо ми имал Чифлик од Велешко, село се викаше. Ну добро, некој село. Тога во тие време јас сум бил дете, кад дете не сум бил таму, а старе ми биле таму, имале ниве, ливади свои и ги продале после нивете, ливе не могле да обстанат. Купиле овде и мене, ние сме таму ке школу живеем ја. Али таму се боравиле наше многу им било убаво, многу убаво поминале. Ја сега сефте субсено овде. Теразија. Епа късмет мој еве да се видиме. Да се видиме да скршиме муаве. Да сум бил, не пори дај ми сум бил. Било лето, било зима, во зима со овци, во лето со косене, со носене и така. Рече 70-тина години? 70. Ти посакувам до стотка да тераме вака, па после да размислиме. После кај ќе биде, нека биде. Жив и здрав да си ми фала ти на муа бедот. Ништо, ништо, се најубаво. Фала и вам што ни сте дошли, што ни сте посетили и така. И Мустафа, кој е сточар, се соочува со истите проблеми како и сите помлади жители на Брод. Немаштија, без парица, немање перспектива. Не се обидел да замине надвор, но знае за оние кои дошле од Бугарија да нудат и да продаваат бугарски пасоши, кои и тој ги гледа исклучиво како инструмент за спас од економската беда, која ја имаат тука на тромеѓето, меѓу Македонија, Албанија и Косово. Си размислувал ли некогаш и ти да заминиш можда некаде по светот? Сум замислувал многу пати, ама не сум покушувал, али требало да покушам. Тоа е моја грешката. Се каеш малку ти е мака? Па се кае, мака ми е право да ти кажам, пошто не го видох светот, али можда ешти, уште е млад, можда ќе го видим. Зашто? Како заминуваат луѓето од тука? Знам едно време и македонски пасош имаше, сега последно слушам дека и бугарски се нудат. Бугарски се најпопуларните, сега моментално, кад би сме могле да извадиме бугарскиот, би било добро за нас. А то кошта многу пари вака, како што разбра. Кошта многу пари и тражат таму да си имал нека родбина стара, некој татко, некој таму. Да кажеш дека некој бил. Да некој ти бил од фамилија таму, па да би си добил. А по колку пари барат? 4-5 илјади евра? 4-5 илјади сум чул, не сум кренав јас со тоа, али сум чул да 4-5 илјади. А македонски документи овде имае скоро сви. Сви овде. Со македонскиот може да се работи, но ограничен си малку. Работи на 3 месеци, идат луѓите на 3 месеци и се враќат. Али по-корисно име бугарски пасош да зема, зашто? Име по-корисно, останува таму, значи, но стална работа им може да најде и така. Да. Што Бугарска е во Европска унија и може да... Али не можеш тоа пасош да го добиеш, тешко. Е многу пари, ем сега бара да кажеш дека дедо ти бил бугарин. Ба, треба да докажуваш многу таму, не можеш. А тоа некој од локално вака посредува или од таму доаѓаат од Бугарија луѓе? Не, таму идат луѓе. Овде били некои луѓе од Бугарија и нудиле така и знам па, и за младите Албанија, и таму сам чул повеќе да добиле пасашите на албанските села, али што преста... што са нашинци. Јер во Албанија има едно 8-9 села кај нас, али таму што останале. Да. Ами разбираш, они се торбеши, али во Албанија са. Исти народ сме. Чак има и после рат овде што склопиле брак, од тамо зеле жените. Ама традицијата, културата така си ги задржувате. Овај јазик со векови овде се зборува, така? Да, со векови. Не си го учил на школа вака, бродскиот, како го викате вие, дијалек? Не. Така, од дедо, прадедо? Не, мало. Сега ја, овја јазик што го зборим, да ме разбереш ти поиќе, а ме разбереш со македонците. Да. Добро. Мало више на македонски. Да, се трудиш малку поише. Се трудим, ама разбираш, а ја може да ти зборим чисто бродски. Добро. Како е? Ајде на чисто бродски. Кажи ми добро дојдовте во Брод. Убаво да си помините и пак да ни. Убаво сте дошли во Брод и па да дојдете, иншала. Ето. Да си ми жив и здрав, фала ти и се надевам дека пак ќе дојдеме. Дојдите, што има. Да може ја да дојдам некога во Скопје ако ме донесе пат. А патот во Скопје донел многу жители на Брод и Горанскиот крај генерално. Еден од нив е Исмаил Бојда, македонец, кој е роден во Брод и таму го поминува секое лето. Овој колоритен, интересен ден во Горанскиот крај го завршуваме тука пред твојата куќа, Исмаил, во село Брод. Желбата ми беше да се обидам да ја
одгатна мистеријата, зборувам за мене или за гледачите, секако не и за тебе, на луѓето кои што живеат во овие краишта, 24.500 официјално, половина од нив некаде по белиот свет. И каде и да бевме во Речан или во Драгаш или овдека во Брод, верувам, каде и да одиме наоколу, ќе ни кажат дека да, иселувањето е еден од најголемите проблеми. Од друга страна, па факт е, ти што ми го кажа, дека во Скопје, во град Скопје, има околу 500, над 500 домакинства, куки, на луѓе само од село Брод. Ти си еден од нив. Да, јас сум. А ова е куќата во која што сега, да, не си роден во оваа куќа, си роден во друга куќа. Во друга куќа, во центарот на селото, сега живееш тука и доаѓаш тука секое лето. Секое лето сум овде кога дојдам. Во оваа куќа е отворена првата регистрирана прва македонска горанска заедница и на ова игралиште овдека е одржана средба со танец друштвото. Друштвото танец ни гостуваше овде како на ова место. Во оние подобри времења кога државата Македонија малку повеќе се грижеше 2008 година за луѓето кои што овдека за нас викаат вие сте наши луѓе. Да. Нели ние не инсистиравме, јас не инсистирав никој да ми декларира никаква етничка припадност. Едноставно ме интересираше животот, околностите во кои што живеат и што е тоа што ги тера нормално економските причини да заминуваат по бели свет и патот овдека, до белиот свет како овдека, го наоѓа. Овдека во гора има 2002 година од февруар месец до септември 2002 година издадено државјанство 3000. Македонски. Македонски државјанство. Од кои да речеме на решението постојат негде 3, 4 па и 5 луѓе, фамилиарно како што се приговоле, значи некаде околу 12.000 горанци, што викаме се македонци по потекло. И тоа со нивни изјави. Друго е што овдека сега зависи, народов повеќе зависи и од Србија. Од Србија праќа огромни пари за да го задржи статусот овдека како некоја територија нивна. Имаме учители платено, имаме на луѓе кои што им даваат социјална помош и ред други работи што може да се бенефиција да добиваат, добиваат од Србија. Албанија има друг интерес. Албанија има друг интерес. Бугарија сосема Бугарија, пети. Бугарија сосема трет, четврт интерес. Ама Македонија не прояви повеќе интерес од тогаш од 2008 година навака. Знаеш што предлагам? Да. Разговоров од тука да го продолжиме сега во студиото на Алфа, бидејќи ова е важна тема на која што ти си идеалниот човек со кој што можам да разговарам. Ќе го проговориме и тоа, ќе направиме све. Океј, одиме во студио. Ајде. Ова што го погледнавте беше снимено вчера во Речане, Драгаш и селото Брод, сите на територија на Косово, сите области каде што живеат македонци, сите области каде што низ историјата ќе мора тоа да го објасниме, интерес таму и за овие луѓе имале и Албанија, и Србија, и Бугарија, и Босна, и Македонија. Некој со право, некој без право, некој со помалку, некој со повеќе право, но од впечатоците, ако сакаш, може на брзина и човек по човек да ги прокоментираме за да им дадеме контекст на луѓето. Ете, јас сега не би ги опфатил луѓето затоа што да речеме некоја непознаница ќе дојде дека ја некого другачија сум го нарекол по име и презиме. Меѓутоа би кажал една работа, тоа е она што на крајот говоревме, куќата моја, таму беше 2008 година отворена канцеларија на Македонско-Горанска заедница, добиено решение за невладина организација која ќе работи на културно и национално осознавање на овој дел од македонскиот народ. Сакам да ја кажам и таа вистина, некој сакаше со сила да ја прекине оваа активност. Дури ние имавме и учители назначени по македонски јазик кои што требаше да работат во овие делови, да го изфилтрираат оној, да речеме, најчистиот македонски во оној службениот македонски јазик што го употребуваме сега во Република Македонија. Диалектот на кој што зборуваат да. Таму е исти како во Мијачијата, во Тетовскиот район, Реканскиот. Значи исти, идентичен. Ние тука,
Јас сум охријанец, не сум премногу близко до литературниот јазик, зборувам со охридскиот диалект, не ни многу далеко, тука на некоја солидна дистанца, но во Скудрине зборуваат по-литературен македонски него јас. Односно, на таков говор слушнав и на гора. Да ве приближам до една гола вистина, да речеме. Ја овде татко ми имаше дуќан сладкарски отворено. И за да мајка му не остане во село сама, сакавме да ја донесеме овде во Република Македонија, во Скопје. И таа мене ми рече, отидовме со такси тогаш, немаше автобуси до тамо да одиме, со такси отидовме од Скопје да ја земеме и вика, синко, ти си постар. Кажи му на татко ти нека ме остави овдека, кој ќе учи постароскаурски јазик? И сега ја како да ја објаснам дека тој каурски јазик фактички она го употребува дома со мене заедно. Види тоа, мораш да ја оставиш да види сама. Да ја согледа вистината сама, оти друго е кој човек ќе му наметне нешто, а друго е сам кој ќе го прифати и кој ќе го стави во умот дека не е тоа така како што некој кажува. Што се случува? Ние доаѓаме и живееме на улица Ферид Байрам. Тогаш беше затворена улицата Ферид Байрам према Железара, а за сва среќа, за баба ми побргу да дознае кој е тој каурски јазик, живееше мајка му на денешниот председател Стево Пендаровски, односно Аврам и Љубица Пендарови со двете деца Војче и Стево Пендаровски. Карши вас до вас? Карши нас бараките. И тука ширинка имаше, кај што ние игравме претежно децата. А тие се од Галишник по потекло? Тие се од Галишник. И кога една со друга се приближиле со столчината да проговорат, и ова е рекла, што ја носиш рече црнината? Нели гледаш дека врутина е сега што? Она и рекла, па имам изгубено снаа и син во земјотресот. И тогаш јас кога дојдов во школу, кога се вратив, мене ми вика баба ми, деле синко и кауриве збореле нашински. Одлична анекдота. Не е анекдота, е животна вистина, што таа сама си свати дека не е тој јазик ниту каурски, ниту нашински, туку е македонски. И овие исто со бугарскава телевизија, се додека не сватат дека ние сме македонци. Не може да обстанат бугари како што се бугари. От јајана Тања Мангалакова и реков кај на гробот на Јане Сандански. Младсинството во Бугарија се бугарите татари. Другото останато се македонци, турци, роми, румунци, грци и се друго. Е, они изградија насила некоја историја сакат да изградат, насила некоја национална припадност да изградат, дури го искривуваат нашиот мајчин јазик овдека како некој нивни български стар јазик. Многу беше смешно на нивната репортажа, затоа го пуштив. Зборува бабичката таму, не се пала и вика, ајде доста, не се палај, и после објаснува овај тја говорат на древен български. Добро, дечко. Затоа јас не ги прашував на кој јазик зборувате. Припуштав луѓето да си кажат секому прво му е јасно дека на македонски јазик. Мора да ја воспоставиме вистината. Кога ја отворивме канцеларијава, народот си доби некоја слобода. Меѓутоа, многу бргу не уништија во поимот. 2002 година, кога прекина издавањето на државјанство... Тоа е клучен момент, чувствувам, ти го споменуваш повтор пат. Фактички, ние во 93-та имаме едно законско решение според кое може да се издаде пасош на основна потекло. Така, докажуваш, потекло и... Дори таа 2002 година, февруар месец, проработи тој член за добивање на државјанство. И тогаш доста од луѓето кои што живеат на гора, македонците од гора... И Призевска Жупа добија... Пасоши. Не пасоши, ние не... Извини, државјанство. После ги земаа пасошите луѓето. Документи, државјанство. Мораме да сватиме, не е во приоритет да се земе пасош. Прво да се земе... Барем тогаш не било. Гражданството, да речеме што го кажува овој, односно националната припадност. И тогаш се издадени решенија за македонци по потекло. После тоа се взимаа и пасош и се обведуваа во книгите овдека
Ево интересно прашање. 2002 година Бугарија е далеко од Европската унија, може би преговарала, но влегува во 2007. Дали во 2002 имало интерес таму за бугарски гражданство? Па мислам дека таму немаше. Немаше ни во Македонија. Немаше, нормално, немаше, меѓутоа една друга работа да кажам. Зошто го уништија овој начин на издавање на државјанство? Зошто? По на 15. септември тоа е фамозниот датум на Бранко. 15. септември е победата на СДСМ во однос на ВМРО-ДПМН и тогаш Бранко Црвенковски за едини услов беше за да коалицира со ДУИ да се прекине издавање на државјанство по потекло. И тоа зошто го направија. Зошто, како Бојда? Па затоа што ќе се намалеше коефициентот на Охридскиот рамковен договор со 25,17% албанци во Република Македонија, ако се издадеа државјанство толку колку што требаше да се издадат. Не беше во интерес гора со 12.000, туку мораме да ја споменеме и Република Турција, која што има некаде околу 600.000 македонци по потекло. Делот тие што се исцелија тогаш под ветената земја муслиманска во Република Турција, односно по нивниот ислам, по верата дека се муслимани, и кога тие стапнаа на територијата на Република Македонија, тогаш сватија дека не се дел од турскиот дел. Стапнаа на територијата на Турција, мислиш? Да, да, на Турција. Тогаш сватија дека не се дел од турскиот народ, туку се дел од македонскиот народ кој го користи исламот во домашни сварки. И затоа да речеме, тогаш се исплашиа наглото издавање на државјанство по потекло македонско, како што сега, да речеме, сакаат во Бугарија 5.000-6.000 евра на пасош. Ние тогаш, како Република Македонија, ни денар некој не им побара на луѓето за издавање на државјанство. Тие доаѓаа, подпишуваа кај нас у канцеларија дека се македонци по потекло. Штом беа така, се издаваа државјанство по основ на нивното барање. Со максимален остров. Територијата припаѓала на, да, припаѓала Македонија до 48. Јазик исти говориме? Говориме јазик. Дали само ради политички околности тие не се дел од територијата на Македонија? Да. Дали Македонија повторпат им сгреши на овие луѓе, откако предходно децени и предходно, не викам дека Македонија го наметна, или прифати, не знам, ти ке знаеш повеќе, терминот македонски муслимани. Бидејќи, како би било сега аз вечерва, да речем, ова е вечерва со нас, Исмаил Бојда, македонски муслиман, ваш водител и оваа вечер е Богдан Илиевски, македонски православен христијанин, кој што не пречесто оди во црква, најчесто за празници. Ева една таква поширока дефиниција. Прво, да дајме. Мора... А вечерва гледате меѓу вас и поздрав до македонците католици, македонците будисти, македонците џудисти, македонците земјоделци, македонците не знам кој. Редуцирам до абсурд за да го искажам мојот став по однос на таа номенклатура. Ние која формирахме заедницава, односно културно-научните манифестации на македонци муслимани, не ја формирахме од интерес да се отделиме од македонците христијани, туку за да им кажеме на старите луѓе дека им е загарантирана нивната религија, затоа што тогаш имаше едно умие, она што беше комунистичкото едно умие. Добро, терминот Торбеш не го измислите? Никој не го измислил Торбеш. Јас кога дојдов овдека, сватив дека има некој да ме нарече мене Торбеш и таа навредлива збор употребливо, за мене е употреблива, да речеме во оној дел кај што сме ние нашинците, да речеме ајде море Торбеш еден. Тоа е навредата. Меѓутоа, јас не може да потенцирам дека ете, јас сум само муслиман, не сум македонец. Ја предисвесно македонец, национална припадност, а мојата религиозна определба е муслиманска. И таа се користи и во мојот дом. Но не ја користам во национална омраза или во поделба измеѓу македонците православни, македонците христијани, протестанти или не знам, суботари или нововерци. Религијата мора да биде собствена определба и за собствени потреби да се употребува, не за потреби да за поделба на едно население. Кога почна сегрегацијата на македонските муслимани, односно кога кој почна да ве одделува вас од македонското ткиво со една посебна номенклатура, каква што да повторам, што сакав да кажам,
Нема посебен назив за македонците католици, за македонците евреи, за... Нели, генерално, ако прашаш некој за... Посебна подела беше на македонците, муслимани или македонците, не знам кои какви, со појавата на повеќе партискиот систем 90-те години. Кога се појавиа едно верски и едно национални политички опции. А во време на Југославија каква беше? Во време на Југославија беа комунистички одел, каде што не можеше да се изразува повеќе религијата или да се употребува, скриено секој си ја почитуваше својата религија. Ќе те прашам и за детството, ова само близ беше за Југославија. Тоа... Добро, повеќе партиски систем, 90-ти партии 90-те години кога се појавиа овие политички националните партии, да. Едно национални и едно верски политички така партии. Испадна, и едно верски, да. Тога се појави и желбата за добивање на број, на бројка луѓе од една или од друга страна. Тогаш се појави во центар Жупа, во Девар, барање за образование на турски јазик, дека сме ние турци. Тогаш се појави село Бачишта, дека сме албанци, албанизирање. Тогаш се појавиа овие нови СДА партија, дека сме ние бошњаци со босански јазик или речен друго. Најмалку, најмалку пројави иницијатива македонската политичка организација или македонскиот национален блок, затоа што ние го немаме и ден денеска тој национален блок. Тоа е иронијата и трагедијата, затоа зборувам предавството на македонската држава кон вас, односно кон самата себе, бидејќи вие сте интегрален дел од македонското национално ткиво. Точно така и ги дигнаа рацете од ова население. Зошто? Бидејќи македонци муслимани им тежеше терминот. Не како што не тежи терминот македонци адвентисти, не знам. Или... Ние мораме да прифатиме дека и непознавањето на овој дел од населението, тоа е непознавање на националниот субстрат. Македонската православна црква се исплаши од вакво постоење на македонци со српска религија. Абсолютно. Неоправдано. Штетно дури. Не само неоправдано, и штетно. Да не збориме дека, еве да речеме, Божиќ се славеше во деловите на ова население во гора. Па кој е главен празник? Еве јас го дознав тоа денови. Ѓурѓов ден, фала. Е, Ѓурѓов ден е празник, меѓутоа не е празник на христијаните. Не. Обш празник од традицијата се разбира. За традицијата ја потенцирам, затоа прашам за Ѓурѓов. Затоа зборам. И ние и тогаш се појави она стравот. Да бе, дали имало или немало вакво население со различна религија, дека е македонска. И јас едно време слободно викам вака. Дали покојниот Борис Трајковски, што имам голема почит, беше македонец? Беше. Дали беше протестант? Е, сега протестант. Беше. Добро се изедначувам. Ако јас утре се кандидирам за председател на Република Македонија, дали би можел да бидам Исмаил Војда председател на Република Македонија? Во мои очи, ако сум македонец, да. Во вашите очи. Да. Но во очите на оние кои уште се уште не се осознаени за собствената национална припадност, како што се да речеме овие што земаа пасоши од економски причини за Бугарска, Бугарија, значи не ја почитуваат својата национална припадност. Јас не жабе ти реков, на Македонија јас сум и многу должен. Но уште повеќе ми е должна Македонија мене. Затоа што јас како македонец не реков дека Македонија и Каменов не е македонски. Но таа вика дека јас се уште во гора не сме ние македонци. Дека не се тие македонци. Еве сега е забрането издавање на државјанство затоа што е променет членот 11. 2003 година го смени владата на Република Македонија на Бранко Црвенковски и во него го формулира од посебен интерес на државата. А кој беше посебен интерес на државата? Да си добар пејач, добар фудбалер, да речеме што беше оној. Субрата Рој да си. Субрата Рој или не знам кој други. Затоа сакаше да се избега што повеќе од националното, затоа што некои од овие, од оваа ненародна власт, што сега ја викаме,
размислуваше дека што побргу може да влеземе во Европска унија и дека тогаш кога ќе влеземе ние во Европска унија, такви какви што сме без имени, ќе имаме ние и пари и богатства и не знам што. Не, се лажеме. Богатиот свет не дава, богатиот свет бара терен да зива. И еве го гледаме ова, колку го осиромашува народот со фактички нивните несознавања за националното единство на овој народ. И дури Македонија се мислеше и се плашеше од луѓе само затоа што се македонци со муслиманска вероисповед, се зборувам под Македонија, на актуелни власти во Македонија низ минатото. Тие биле државата. Бранко бил премиер. Нели, каква улога да имал во однос на вашето прашање низ минатото, секој ден е одговорен на специфичен начин. Но дури Македонија се мислела што да прави, некои други луѓе не се мислеле. Па така, например, мој впечаток е, коригираме ако грешам, најслободно, но дека ДУИ, односно албанските политички партии, жестока кампања направија за да се обидат со помош на религијата да конвертираат што е можно повеќе македонци и муслимани да се запишуваат заради стекнување на разноразни права како албанци или, не знам, може би турци. И оваа појава има низ цела Западна Македонија. Најекстремните примери се оние каде што Петар Митрески се пишал албанец на конкурс за да се вработи. И се е тоа последица на тие бадентерови и балансерови политики кои што ние си ги носиме и со здравје си ги носиме уште од 2001 година навака и ради кои во голема мерка земјата изгледа така како што изгледа. За некого арно, за, мислам, паметните не толку арно. Има вистина во ова што го кажа? Денеска ми дава за право во твоите очи да видам дека дел од народот, односно поголемиот дел од народот се осозна на овие лаги што беа, на овие шарени лаги, по однос на религијата, какви сме ние, кои сме и што сме, и дека можеме да одбраниме државата само со една религиозна припадност или со, не знам, друго туку, мораме да ја одбраниме државата и својата честоедно националност со постоење на македонците во сите сфери. Овие политички партии добиваа на вредност само на процентот. Кога ќе дојдеше во прашање да дојде од оваа партија, да речеме од Исмаил Бојда, да постане некој си функционер во владата или во било кое министерство, тогаш ќе реча дека не, не е тој наш. Не е тој наш. Е, па чиј е? Не е ваш, не е наш, чиј е? А ако земиш членска од таа партија, веднаш ќе станеш нивни, без оглед дали си македонец, албанец, турчин, марсовец или жител на планетата Земја. Само ако, ако твојот идентитет го базираш на едно парче хартија, наречено членска книжка, тогаш ќе си подобен. Инаку, видиш, не си бил подобен. Па еве, ние и во Терениве, кај шо бевме вчера, може да сватиш. И во Косово, во самото Косово. Дозволено им е да одат до општинските тела, луѓето, не и горе во власта, затоа што тие знаат самите дека не се тие божемски. Да речеме, еве во Република Турција. Во Република Турција дори трето и четврто поколение не може да биде турчин и сите го викаат дьошмен, дошњак. Зошто овде ние не сваќаме кои сме за да ја прифатиме вистината? Ја полно пати сум рекол, во било која влада на Република Македонија, нема човек во Министерството кој што би дошол еден согранјанин мој од гора во Косово, од гора во Македонија, и би побарал прием кај мене во кабинетот да каже кој е, шо е и како, и какви му се магите. Ние немаме свој човек таму. А не да немаме луѓе писмени, не да немаме полични, не да немаме поречовити, не знам како да ги опишам. Меѓутоа, владата, ниту на Груевски, ниту на Бранко Црвенковски, ниту на овие сега не одговорија на онаше. Ние сега, ја не имам добро мислење за Рубин Земан, ма кажа дека тој е Рубин Земан египчанец, па е во владата и советник за 4000 египчани или 3000 египчани. Претежно во Охрид. А
немаме ни еден советник на ова, од ова население, кај што имаме некаде по религија низ целата територија, некаде около 150.000 граѓани. Во Македонија зборуваме. Во Македонија, само во Македонија. Да не збориме подалеку од ова. Затоа што немаме човек кој што, еве, кажите ми во кој кабинет дидам да удрам и да кажам. Јас сум тој и тој, маката ми е таа и таа, може ли да ми помогнете? Со Мело, првиот говорник во нашиот материјал, зборувавме, меѓу другото, не беше малце подолг разговорот, морав да го скратам, меѓутоа еден дел кој што е тргнат, беше кај што тој зборува за идентитетските политики, дека се најчесто поврзани со интереси на поединци, мислеше на мокници, односно на политички, давај, земај, ти ќе ми донесиш толку, јас ќе ти дадам вакви, такви, онакви привилегии. Кога ова го спомнав, еден парадокс чисто да кажем. Значи, имаме луѓе кои што се македонци, кои што своевремено ја прифатиле исламската религија. Од какви причини може да зборуваме? Ти повеќе знаеш од мене. И од тие луѓе, со кои што Македонија не знаела како да се постави во 90-тите години, 10-15 години подоцна, партиите на македонците албанци се обидуваат од нив да направат македонски албанци. Денес бугарите се обидуваат од нив да направат, значи зборуваме за луѓе македонци, од нив, извини, не сакам да кажам од тебе, ама од тебе сакаат да направат, не, како и од мене, етнички бугарин. Тоа е доказ дека јас и ти сме ист народ. И гестот на бугарите. Во почетокот на прашањето, кај тебе, првата грешка е што некој ја примил. Јас сум ја наследил религијата од моите родители. Ја прифатил, реков. И вие ја прифатил, да, окей, како Богдан Илиевски, сте ја прифатиле во фамилиарното владење. Да. Ако тие фамилиарното чувство го трнат на страна и го остават детето, речеме, еве, во еден породилишен дом, ќе се порадат македонка, србинка, албанка, ако си ги измешаат бебињата, да, сите ќе пораснат. И сега бебињата кога ќе ги измешаме, дали ќе знаеме кое е бебе, не, српско, македонско, не, или не знам. Е тогаш ретко има специфики генетски, но веројатно кога ќе ги донесеме во собствените домови, ние ги воспитуваме на начинот на кој што владее фамилијата. Во домот, да. Во домашното воспитување. Но националната припадност е пораѓање, не е подобивање на нешто. Ја еве сега можам словно да речам дека сум протестант, затоа што протестантите владеат во светот. И што се ти, ја ако сум протестант, нема да ми веруваш дека сум македонец? Неверојатно ќе те нарекуваат некој македонски муслиман протестант, што би било светски куриозитет. Затоа збориме. Прво да се разбереме, една работа те молам, сакам сите да разберат вечерва, дека просто кога зборуваат за Исмаил Бојда, треба да кажат Исмаил Бојда, македонец. Кога зборуваат за Мустафа и, не знам, Бачка и сите тие таму кои ги среднаме. Односно, кога зборуваат за човека, човек што е македонец по род, религијата не треба да игра никаква, апсолутно никаква улога. Да. Тоа е голата вистина што нас на овие терени, односно на старите југословенски терени, еден период скришно владеела религијата, после тоа кога 90-тите години се отпушти бранот на скришното владење со религијата, не знае народот да се снајде и како да каже дека таа религија, да речеме, еден период 90-та година кога дојде славење на Божич, отидов да видам како се слави Божич во православниот храм и кога го видов Бранко Црвенковски со најдебелата свеќа до попот, а тој тогаш беше комуниста и тогаш ме исплаши мене. Тогаш ме исплаши мене лично. Добро де, не ли бевме ние заедно во партија, а овој држи свеќа. Меѓутоа, тоа е тоа вистината што нагло, јас ќе ви кажам една загонетка, да не се смеете, ондак, има во гора две села, Горни и Долни Крстец. Добро. И некој човек продава сирење во периодот на бивша Југославија, во Призен, и немал, му избегал автобусот.
И немал начин како да се врати, иде во хотел и прашува за да преспие, а уште две недели треба да продава стирење, па да плати спиењето. Иде со такси да го однесат до Крстец, уште три недели. И вика, ајде јас, иде по улица, се стемнува, вика, мене на улица некој и ке ме истепа, и ке ми ги земе пари вешто ги има. Гледа една джамија и влага и му вика, ожа ефенди, може ли да преспијам јас? Како сега во студио. А кој ти брани, вика, Бујром седи во кој чоше сакаш, преспи. И ој застаност, цело време го гледа оджава, не му збори, и вика, ожа ефенди, кажи ми, синко. Па вика, јас сум муслиман. И браво да, од кај си? Од Крстец. Ау, од Крстец па муслиман. Колку шаркта има, бе, дете? Па вика, 10. Тоа се правила шар? Правила. 10. И овој машата по глава. Е, оджа греши 15. Не, 20, 25, 30. Овој го оставил, вика. Изнаел кјотек. И го оставил, вика, ај, чим не знае, нека тера човеков. Сабајле иде на кај дома со врзана чава на главата, што го испотебал. И женава го гледа од висина и му вика, на свекорот, свекре лече, овие не само што му земале пари, него го истепале овој. Абе, бабо, бе, бабо, што бе? Абе, не ме тепале никој, очата ме тепаше. Зашто? Па зашто ме праша колку шаркта, ја не знам да му кажам. И жената, за да знае дека е добра муслиманка, му вика, 5. И бе, бабо, бе, па будала ова, тој на 30 не кандисуе, па на 5 ке ме отепаш. Сакам да кажам дека... На 30 не се испазарихме, да, не за 5 да му кажам дека имало правило. Така што, сакам да го поврзам и ова со Бранко, со свеќата, и ова со овој што не знам. Религијата мора постепено да се прифаќа и да биде карика на поврзување на различностите. Вчера каже една убава работа дека тој што не си ја сака... почитува религијата, да, не ја почитува ни туѓата. Ако не ја почитуваш туѓата, како ќе ја почитуваш својата? Да. Тоа значи само лажење сам себе дека кој си или што си. Ништо друго. Улицата не може да ти наметне тебе или мнозинството на некој кој што идат на игралишта, ти не знаеш дека е на игралишта, си земал камења да фрлаш во река. Ти доаѓаш во Македонија на колку години? 8, 9, 10? Па, така некаде, 9 години. Се селите, нели, во Скопје, та, на да, 9 години. Сакам една паралела да се обидеме да направим, мислам, една споредба. Денес, зборуваа сите и сите луѓе што ги имавме и во нашата репортажа дека доаѓаат луѓе од Бугарија. Значи доаѓаат од Бугарија. Да. Им нудат стипендии. Чув дека плаќале само 30 евра месечно за смештај, за храна, бонови или не знам како се хранат по тие. 30 евра месечно плюс стипендија за школарината и така. Значи Бугарија е силно заинтересирана да се обиде да индоктринира културолошки да хегемонизира колку што е можно повеќе од младината, од иднината на наследниците, нели? Утре ден да зборуваат и тие таму, ако се инкорпорираат во системот една, две, три генерации, како што и од Вардарска Македонија, и од Егејска Македонија има луѓе од денес во Бугарија, и ќе кажат, е, мојот прадјадо бил българин, а неговиот прадјадо не бил. Не се, кога ти дојде во... 53-та си роден, така, или 4-та? 54-та. 54-та, значи 63-та, околу земјотресот, така? Да, после земјотресот. После земјотресот си дојден во Скопје. Како ти беше прифатен од комшиите, од, не знам, со Стево, дали се дружевте? Не, помале сте во Пендаровски 10 години. Видите една работа, да ви кажам. Јас кога... На школу га оте прифатија, си, кога... дали се чувствуваше некако различно од други? Јас кога дојдов со свидетелство, да речема, од гора испис, односно испишување од тоа школа, мене директно ме пуштија да учам во Цветан Димов на српски јазик. Тоа е во Чаир? Да, осмолетката во Чаир. И тогаш е научител... А на српски, извини, дека, Божем, ти дојде... Да, да, да. Си поснал школување на српски... Од српскиот терен сум дојден и на српски јазик дека се школа. И тогаш е научителка Злата, сега би ја спомнал, можда е жива, ме сретна еднаш во Бутел, кај пазарчето во Бутел еден и се изнаплакавме, да речеме, као дете. И тогаш ми рече, дете, ти не можеш српски да учиш. Тебе не ти е материн јазик српски.
И тогаш ја сватив ја разликата. Меѓутоа, кога отидов во македонската паралелка, најразлично ми беше кога прашав другарчето на мене, кој играв на двор, кој оделение си, ме вика второ. И шо е тоа второ сега? Значи, има различности на во јазикот. Меѓутоа, да ви кажам дека кај нас беше наметната српското образование до некне кога се распадна Југославија, имаме сега влијание дел на српско, дел на бошњачко, дел на турско влијание, дел на бугарско и не знам како. Албанија. Е се, зашто така? Кога Бугарија инвестира, јас ќе спомнам католиците и викаат, дај ми го детето од 5 години до 11. После земи го и тоа ништо друго нема да биде, сем католик. Сем католик. Така исто и ово образованието во Бугарија ќе го направи дел од децата. Не можам да речам дека некои нема да бидат она што биле. Меѓутоа, со давањето на економска моќ, помагањето, финансирањето во школувањето, во вработувањето, предимството, тие ќе направат Бугари. Сакале или не ќале, ние утре за утре ќе се појават и повеќе Бугари во Македонија. Земите... Сега со 250 денари за свидетелство, на шега, на смеа, ама може и вистина да испадне, да луѓе, јас убеден сум дека тоа нема да се повеќе од 150 души, бидејќи со сите милиони истурени 3500 на попис излегува, но иронијата е дека во извод од книга на матични, извод од книга на родени, ќе може да си декларираш, што јас се чувствувам како, не знам, италијанец и ќе ти запишат во повеќе си италијанец. И ако Италија ти го прифаќа тој документ од 250 денари, уште заверка на нотар, ако треба некоја дополнителна 150, значи за 400 денари ти ќе може да аплицира за италијански пасош, ако Италија тоа го прифаќа. Италија тоа нема да го прифати. Бугарија можна е да го прифати. Можна е да го прифати затоа што, да речеме, ние сега моментално имаме околу 40.000 барања на македонци од Република Турција, кои сакаат да си го добијат своето национално чувство, да го повратат, да го повратат македонскиот национален идентитет. 40.000 барања од Турција за македонско Република Турција за македонско државјанство. Стварно? Па не е стварно, него дојдете, видете, ги имаме документите. Не да ми веруваш, него јас сум убеден. Затоа што во Република Турција, во Азискиот дел, има 176 здруженија македонски здруженија. Тоа се луѓе со генерации што биле во Македонија присутни. Еге Македонија, Дјочмен Лерн. Од Егејскиот и Македонскиот дел, дошляците, односно дојденците. Тие кои се иселуваа од овие простори 50-те години, не се иселуваа, односно не го губеа македонското државјанство, го губеа југословенското, се откажуваа и добиваа турско државјанство. И сега овие не можат да разберат, законски неприфатливо е, затоа што 93-та година ние воспоставиме редовен граѓански статус како македонци, не ги прашаа луѓето што сакате вие, дали сте турци, дали сте македонци, или да се избориме во една големина да се добие двојно државјанство со македонско-турско двојно државјанство. Затоа што, да речеме, ние кога бевме 2003-та година да снимаме еден филм, македонската телевизија го кажа еднаш, Деленици, ние фактички сакаме да докажеме кој е националниот идентитет во градот Маниса, во градот Измир, Адана, Кападокија, во градот Истанбул, кај што имаше македонци и селеници. И тие не може да сватат дека овие луѓе никогаш не изгубиле македонско државјанство. Затоа што не го изгубиле идентитетот. Таму го негуваат. Фолклорот... Дали турски знаеле поголем дел од нив? Дали фолклорот го регистрира? Македонски знам дека знаеле. Може да се изнасмееме, да видиме дека една свадба овде во Македонија, од Западна Македонија во Скопје, не го користи национално, односно обележјето од домицилното население доле,
ама во Измир или во Истамбул или во било во Маниса ќе се облечат во долнореканска носија, ќе играат, ќе пеат долнорекански, музиката ќе употребуваат. Ние не може да сватиме затоа што, да речеме, во филмот кажува, ние сме македонци. Дури еден стар човек, јас кој прашав, добро, викам, ти си дошол на гробу на врата, што викаме, 70-80 години, као сега, ја шо сум 70, тој е 80 и кусур, што ќе ти го документот државјанството? А би вика, Снико, ја може и нема да дојдам и во Република Македонија, во државата. Но да го ставам под јасту кова дека сум јас тоа бил. Оти моите деца не веруваат дека сум бил јас тоа. Затоа што не веруваат, затоа што баш државата во која што се родил, во која што израснал еден период, го негира како граѓанин на собствената држава. Како треба да се поставиме? Сега, мислам, просто треба да чекаме смена на власт за да се смени националната политика кон македонците на секаде ни светот, особено во соседството. Со оваа гарнитура пиши пропало. Да не се повторуваме, со декрет сме откажани и од македонците во Егејскиот дел на Македонија, и од македонците во Пиринскиот дел на Македонија, таму па премислам дека Маричич очите ќе си ги извади, него да каже да изусти македонци во Бугарија. А очигледно е дека негрижата на Македонија, нема да речам пасивност, ќе кажам негрижата, бидејќи Македонија, јас не сметам дека Македонија треба стратешки за некаков си територијален интерес да поведе сметка, туку едноставно тоа се бре исти луѓе како мене и тебе. И во Гора, и во Благоевград, и во Воден, и во Мала Преспа. И сега државата има просто обврска да поведе рачун малку за собственото население. Што ти мислиш дека може да се направи, треба да се направи во иднина, затоа што, еве, сега ја отвараме повторно дебатата. И никој друг да не ја тера, јас од време на време ќе ја терам, бидејќи мене ме интересира оваа тема и бидејќи сметам дека има голема неправда на тоа население, кој што го видов како живе и со што се соочува. Јас во подругачија форма би го кажал. Кога бев во Албанија и се сретнав со доктор Химет Фетахо. Добро. И една добра, она, ја научив религијата. Вика, Македонија никогаш нема да ја биде држава ако не го признава собственото население надвор од границите на Република Македонија. Што значи дека едина држава во светот која се граничи самата со себе, од сите четири страни. И филозофски, и метафорички, и суштински. Да, ама тој доктор Кимет Фетахо прими државјанство македонско. И тоа, не викаме нека државјанството му е бенефит за исцелување или за работа или било што, тој си работи во Тирана, дури и пензија стегна во Тирана. Работата е да и во таа држава, као сега ја во Косово, вие видовте дека сите ме знаат како македонец. Да. Јас сум регистриран во Косово како македонец. И тоа е една одбрана на државата од јужната, од северната или од источната или било која страна. Чекајте, не буришкајте. Ние во Бугарија имаме собствено население, ова граѓани кои се македонци по потекло. Ама ние од Македонија се откажаме од нив. 93-та година Бранко Црвенковски се откажа од националното постоење на македонците во Република Грција. Да. Паралелно 98 година, ако се добро сеќаваме, кога победи ВМРО ДПМН, Лјупчо Георгиевски отиде на една театарска представа и рече: "Ние ќе признаваме само македонци кои имаат пасош, кои работат во Бугарија, а не и овие други македонци кои се македонци, а немаат граѓански статус." И што правиме тогаш ние? Двете власти се откажаа од собственото население. И иронично, денеска Бугарија ги бара на секаде околу нас, прави обрач. Со тоа што морам да бидам искрен, подготвувајќи се за емисијава со тебе и размислувајќи на оваа тема, се обидов да откријам дали меѓу Бугарија и Грција постои некој актуелен спор, дали бугарите во Грција бараат бугарско население, бидејќи нели секаде ги има во Косово, во Србија, во Албанија, сега под секаде ги има, мислам секаде активно се трудат, Албанија ја оценуваат исто како и нас да им уважи права на така наречените бугари во Албанија, инаку им се заканува исто така со бугарите. И се Бугарија смее секаде да ги бара, а ние мораме од секаде да се
откажеме. На што личи тоа? Бугарите имаат сва среќа што, да речеме... Заев им се падна таа сва среќа. Не и заев им се падна, него што тие вештачки влегоа во Европска унија. А тоа да. На брзина влегоа во Европска унија. И тие сега никако не би се фатиле во коштат со Грција, затоа Грција што предходно беше во Европска унија, и не би го побарале населението. Тие точно знаат кај може да побараат население бугарско. Во Република Македонија затоа што не е во Европска унија. Во Република Албанија затоа што не е. И во Република, да и во Република Косово може да уценуваат. Оној ден кога Македонија ќе дојде на паралелни нозе... Знаеш ли колку пасоши бугарски ќе се искинат ден? Е, да, оној ден кога Македонија ќе застана на исто равниште во Европска унија со Бугарија, тогаш ќе се запрашаме која е нашата култура, која е наша идентитетско постоење, кој е наш јазик, која е историја и која е територија. Токму затоа тие сакаат внес на бугарите пред почеток на преговори, ето, за да може да го злоупотребат присуството евентуално и тешко возможно на бугари во уставот во текот на преговорите да си да буквално права што сакаат. Еве го последниот случај со овој Бекир од Лабуништа, кој што само свестен бугарин, българин. Нема зошто па да го кријам ова. Колегите новинари од 360 степени на колеги новинари од ТВ Алфа им кажале дека зад камери Бекир им признал дека за пари се ја ги прифатил сите обврски. За пари. Не знам зошто новинарите на 360 тоа не го кажале, но не се. Како и да е, за пари, за бомбони од љубов и така натак. Бекир од Лабуништа е истепан од Азис, мислам се, не Азис, Ариф од Велешта. И тоа Бугарија повторно се обиде да го прикаже како инцидент, напад од етничка омраза. Од етничка, да. Исти како тој на Пендиков. Но на крај Бекир остана без стан во Софија, вработување и така натака. И така натака, бидејќи видоа дека малце шизофрена ситуација. Но таквите примери ќе ни се повторуваат низ годините, доколку евентуално и многу, многу, многу тешко возможно се случат уставните измени во догледно време, зборувам под вакви услови. Но Бугарија нема да се откаже од своите обиди. Што ти мислиш дека како народ треба да поставиме како ултимативна црвена линија? Јас ги знам твоите ставови за името, например, и се сериозно жестоки. Односно, те исто не боли и нормално е, бидејќи сме исти луѓе, она што се случи со преспанскиот договор. Па мене, да речеме, најболно ми е кога ќе ми рече дека некој ова е Северна Македонија. Што викам јас, некојаш Северот да ги однесе оние што ја измислија Северна Македонија и да даде Господ никојаш да не се вратат овдека, затоа што тие не ја почитуваат собствената држава. Ако сме ние Северна Македонија, каде е нашата Јужна Македонија? Каде е наша Источна или Западна Македонија? Тие сакаат да не вовлечат во утре поголеми конфликти со населението да се распрашува, разбираш. Затоа мене најтешко ми е кога ќе ми рече некој Северна Македонија. Јас знам дека оваа Македонија е Македонија. Еве ќе ви кажам еден пример кога бев во Коштец со поранешниот председател рече го Бранко? Не, не. Ѓорге? Киро Глигоров. Киро Глигоров, кога рече да го смени, кога реши да го смени знамето. И јас во градското собрание та изјава ја немаат пуштено на телевизија уште кога реков дека Киро Глигоров нека ја остави заставата македонска бела, па кој како што ќе дојде нека ја фарба. Оти 16-тото крако сонце. Не е ниту грчко, нити јапанско. Тоа е на македонците. Ако символ. Некој се за сонцето се излезе, тоа што треба јапанците да речат. Наше без краци. Ова е наше во доаѓа и ќе одоздоле со 16 краци. Може, меѓутоа не е ова осмо крако сонце. И јас се уште не можам да го да ја прифатам реалноста. Со знамето, ти му рече нека е бело, кој сака нека го нека фарба. Нека го остави бело знамето, па кој како што ќе дојде нека го фарба, затоа тогаш ќе биде тој денеска е таа вистина ќе биде жолто. Отлика во шарена революција и така и така и разбрале пораката. Па така е разбрале.
Затоа што да ви речам една работа, многу лошо е кога ќе се јави генерална политика наспрем светот со човек кој што не го разбира националното битие на ова население или кој што не сака да го најде. Уште пострашно е кога тој човек е државен функционер на Македонија, во Македонија. Не зборам јас, мене може да ме прашаш сега за Горанското знаме, ја да не ти одговорам. Затоа што генерално, уште не сум го прашал населението какво знаме треба да има. А тој исто така дојде во септември месец 95-та година да рече, нема такво да биде, ќе биде вакво. Па добро, дали ти ме почитуваш мене? И што ако јас се дрзнам денеска да ја запалам заставата македонска? Што сум? Сум го запалил животот мој. Ти не си ме прашал. Не си го прашал народов. Ти сега да, во име на добрососедските односи со Република Грција. Дали од тогаш до сега се лошија или се подобрија? Ја кажувам до денеска се влошиле односите, иако знаме да го променивме за добрососедски односи. Јас не мислам па нешто дека посебно арно сме виделе. Па не можеш да видиш арно. Освен што небото им го дадовме на грчките што... фантоми да летаат и нели НАТО. Не можеш да видиш затоа што тие видоа со кого имаат работа. Тие видоа со кого имаат работа. Ако можеме до овдека, можеме и до овдека. Да, и со бугарите во координирана бугарите акција, координирана да. Ако акција, операција. Ако они тогаш беа вака, ние сега можеме да ја негираме. Јазичната, културната, државната припадност. Но зборував за црвените линии, знам дека јас и ти ке се служиме дека во Европска унија или било каде можеме само како македонци, како ништо поразлично, но како македонци со собствена традиција, историја, култура, идентитет, кој што не датираат нити од 45-та, нити од 34-та, нити од 1878 година, туку и ние имаме исти права како што имаат и сите луѓе на овој свет права да си гаиме, негуваме и развиваме собствен идентитет, како што македонците на гора, на Косово, си го зачувале својот идентитет. Уште кога и да ми текне на тој прекрасен говор, се чувствувам неверојатно. Беше вистинско уживање на пазарот во Драгаш вчера. И низ улиците на Драгаш се шеташ, слушаш македонски јазик. И знаеш дека си меѓу своји луѓе. Знаеш ли што е така? Сочувано е затоа што таму цело време владееше матриархатот. Мајките го зборуваја јазикот. Та, машките, на печал, машкото, да. Машката работна снага одеше на печалба. И сите тие бара како да заработат да ја прехрана, да го прехранат семејството. Но останатото население, односно матриархатот, мајките, остана да го воспитуваат во духот на онаа традиција која што постоела во куќата. Песната, шарените носи, јазикот, историјата, кој сме, шо сме, како сме. И ред друго беше во рацете на мајката. Сега веќе кога се изгуби делот од тоа, едно време беше филозофија во гора дека 10 прсти може да изранат 10 усти. Сега кога сватиме и кога дојде периодот дека 10 усти не можат да наранат 10 прсти, е тогаш ја гледаме вистината сушта дека мораме да прифаќаме различни менталитети. Мораме од Западна Македонија да ја прифатиме вистината дека скоро сите ни се оцелија во Италија, Австрија, Германија, од горе исто така. Што ако утре, да речеме, од Источна Македонија, дојде, јас сум германец. Ние Охрига, ни во Скопје се изселите. Да, и вие... Кој ќе речете, е, од Скопјанишче, ова не можеме не, да... Не, аз там видиме Скопјанишче. Не можеме да дигнеме глава која доаѓаат во Охрид. Така да, мораме да ја сватиме вистината, ако ја прифатиме... Па, прилика, горанец и мијак е како Скопјанец и Охриганец, сите македонци. Ако не ја прифатиме вистината, дека заден момент, што викам јас некогаш, задни воз, да се организираме, национално. Не викам, ние треба да дигнеме пушки и да се бориме.
него да покажеме на светот, но културолошки може да се бориме. Да покажеме на светот дека постоиме како македонци. Тогаш не знам кај ќе ни биде крајот. Јас се надевам само дека Република Македонија ќе биде во такви околности кога ќе се промени власта, односно и ќе најде сила да повторно поведе грижа за сите македонци на секаде низ светот, не за инает на бугарите. Бугарите нека си прават што се на Марс нека бараат бугари, туку затоа што јас вчера бев меѓу македонци на горе и тие луѓе заслужуваат се што може ние да им овозможиме. Ако се тоа стипендии, стипендии, ако се тоа други поволности, тоа се други поволности. Ако можеме, треба да го направиме тоа, ако не можеме, треба да се потрудиме. Повели за крај. Морам за крајот да го споменам еден голем човек кој што почина пред некое време, доктор Нијази Лимановски, што ја споредуваше, религијата со нацијата. И викаше, религијата и нацијата се на два различни колосека и два различни воза кои што тргнуваат во исто време, во исти правец. Во исти правец тргнуваат и се запрашува кога тие би измешале. Тогаш кога скретничарот би ги сменил колосеците, тогаш би дошло до судир. И сега тука, кај нас е удрен колосекот, односно скретничарот, денешната власт, која скрена од вистината на македонското национално постојање. Да си ми жив и здрав, ти благодарам за овој разговор и убеден сум дека ќе имаме често прилики во иднина да разговараме на овие теми, бидејќи навистина и во горанскиот дел, како и во перинскиот, како и во егејскиот, здравје Боже допрва таму треба да снимаме, сите македонци на сите граѓани на Македонија на овој свет ја ќе го имаат моето внимание и на Алфа како телевизија. Да си ми жив и здрав. И вие да сте ми живи и здрави и да се гледаме почесто. Ви благодарам и вас што останавте со нас до самиот крај. Верувам дека уживавте во оваа супер интересна емисија со господин Исмаил Бојда. До следната средба, петок по 22:30, пред да ви ја кажам стандардната процедура и тематски за оваа емисија. Сакам да ги поздравам сите луѓе од регионот на Гора кои што живеат денес во Македонија, бидејќи на Гора не ја гледаат Алфа, но се надевам ќе ја доближиме оваа емисија со YouTube до нив, особено сите 500 и кусур фамилии од Брод кои што живеат во Скопје и најособен поздрав за еден од најдобрите луѓе што ги познавам на оваа планета, Рори и целото негово пошироко семејство. До следниот петок по 22:30. Гледајте, слушајте, размислувајте, анализирајте, изликувајте собствени заклучоци, сакајте си ги своите комши и своите браќа, сакајте си ги своите луѓе и ценете ги нашинците македонците. Добро намек Македонио, главата горе.